Со воведни зборови на одбраната денеска продолжи и судењето за насилствата во собранието на 27 април минатата година го следи Игор Стефановски. Го вклучуваме во живо. Игор, полека се надзира стратегијата на адвокатите кои очигледно ќе сакаат да докажат дека обвинението е политички монтирано. Да, така се чини дека адвокатите на таа теза ќе најчесто ќе им се одви во одбраната на обвинетите, односно со тие аргументи дека ќе ги бранат, меѓутоа во текот на денешниот ден се очекува да заврши целокупната, односно барем во овој дел од браната да ги даде воведните говори на обвинетите вкупно на број 33 обвинети за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, а двајца за истото дело како помагачи за собраниските инциденти од минатата година на 27 април. Адвокатот Сашо Јовановски, бранител на обвинетиот Игор Јук, пред да му стане клиент Игор Јук за овој случај, го прашал кои биле неговите мотиви за да влезе тој ден во собранието. Игор Јук му одговорил, цитирам: «Срамото е маш од 120 килограми кој себе си се смета за патриот да не прави ништо и да гледа баби и дедовци како влегуваат за да го одбранат уставот и честа на државата. Не би можел да се погледнам во огледало ако не им се придружев на уставно бранителите». Ова му го рекол Игор Јук на бранителот Сашо Јаневски, кој денеска тоа го истакна пред судечкиот совет, предводен од председателката судиката Добрила Кацарска. Имено предходно пред паузата адвокатот на обвинетиот Горан Чангеловски, бранителот Тони Менковски, се повлече од адвокат на обвинетиот Ангеловски, бидејќи, како што образложи, тој ги нема доказите ниту обвинението за собраниските инциденти од 27 април и нема доволно време за да подготви одбрана. Тука предлагам да погледнеме изјавата од адвокатот Тони Менковски. Јас не можам да бидам соучесник во еден процес каде што еднаквоста на оружјата и сите принципи цивилизацијски за заштита на човекови права се кршат. И од таа причина денеска јас го отповикав моето полномошно на мојот клиент и сметам дека судот прави една страшна грешка со тоа што не дозволува да се спреми одбраната на мојот клиент. Така, предходно повлекување на својот адвокат побара и обвинетиот Владо Јовановски. Станува збор за адвокатот Ставре Џиков, кој што сметаше дека даде погребни зборови до судот и потоа се извини на председателот на судечкиот совет судиката Добрила Кацарска, пошто му возврати дека нема потреба тој да се извинува. Инаку, колку да се надоврзам на изјавата на претходниот адвокат кој што слушнавме за доказите, конкретно за обвинетиот Горан Чангеловски, тој има обврска во понеделник да донесе се нов адвокат кој што тој ќе го избере, а за денеска судот му обезбеди по службена должност адвокат кој обвинетиот го одби да го представува. На самиот почеток на денешното рочиште судиката Добрила Кацарска истакна дека обвинетите кои што се донесени во судот од притворските оделенија, конкретно од Скопскиот истрачен затвор кој што се наоѓа во Шуто Оризари, дека имаат ланч пакет со храна и со вода по барање по ургенција за интервенција од адвокатката Павлина Зефик. Ние остануваме да го следиме судскиот процес, кој ќе бидат понатамошните ставови на адвокатите, на обвинетите, секако во детали во вестите во 18. Тања?